Тоа со Игор Иванов Изи, наш режисер кој што исто така преку своите филмски остварувања се бори за одредени ставови во животот. Ако направиш споредба меѓу сега и не знам 90-тите или времето кога ти си го живеел сонот на младиот човек, мислиш дека денес се луѓето поапатични? Па не мислам. Средината на 90-тите беше време кога се промени нешто на светски план во тоа субкултурно движење. Таа ултрадесница која бухташе, значи капитализмот кој го доживеа својот врв во 90-тите години во западниот свет, изнајде модуси како таа млада левица, условно кажано левица, да ја стави во систем. И преку невладени организации и разни такви други структури, тие луѓе беа натерани да бидат во функција на големите концерни. Например, и ден денеска се уште постои, иако е во умирање, антиглобалистичкото движење. И на вести, ако гледате, ќе видите дека нив ги нарекуваат левичарски групи. А глобализмот, односно интернационалната светот без граници е левичарска идеја. И сега наеднаш ние, кои сме левичари, сме ставени во ситуација да се бориме против своите основни идеи. И тоа е една контрадикција која нема перспектива. Да. Капитализмот се наоѓа во своевидна сатурација, има потреба да се рефрешира, да му се направи некаков си рефреш. Светот влегува во некоја социјална транзиција, она што ние го живеевме, сега ќе го живее светот, ние повторно ќе каснеме бидејќи треба да стигнеме до една точка, а тие веќе се движат кон сосема друга. Во последно време ги слушам тие разговори, што е важно дали ќе влеземе во Европа сега или за 10 години, дали е тоа толку битно во еден поширок историски контекст. Не се проблем 10 години, туку проблемот е што ние едноставно сме надвор од процесот. Светот вака или онака секогаш бил и од секогаш веројатно не разбирав, веројатно и така ќе остане. На Гоце Делчев му беше добро дека го разбира светот како поле за културен надпревар меѓу народите. Ми се чини модернизацијата, ако аналогно на тоа некако си го додадеме и отоѓувањето, дека во целиот тој процес ограничувањето на слободата всушност некогаш ни се сервира како доаѓање на некој нов вид на слободи. И нема веќе онаа класична цензура, ја нема класичната диктатура. Се зборувам глобално, значи, во светски рамки. Ај малку да се дистанцираме од нашиот локално-патриотски дискурс, да забравиме на Македонија за момент. Па сега практично има еден нов феномен во светот, пролиферација на информации. Сега со новите технологии, вие сте слободен што сакате да правите. Во користењето на таа технологија и на толкуте многу бесконечен број на информации, вие имате проблем како да го определите она што е вредно, како да го издвоите. Суштинско значење. Вие сте затрупани со бесконечен број на можности, и така што ако немате добро изграден интелектуален апарат, може да ве расплинат. Значи да ве доведат во една ситуација, прво да ве отуѓат од луѓе, затоа што премногу големото користење на таков начин на информирање на вас ви прави да немате потреба да бидете со другиот. Значи се одвојувате, а од друга страна можете да бидете сосема лесно збунети, внесени во конфузија и едноставно да се конформирате дома, бидејќи тоа го спомнавме претходно. Се кажете, добро, мене ми е се сега на располагање, јас можам од дома да си ги терам работиве, апсолутно не е битно што се случува надвор. Значи, вие останувате како единка дел од општеството, но све повеќе и повеќе се сведувате на број кој што може како равенка да биде пресметна. Значи, колку оброци јадете, колку треба платите за струја, колку вода ќе испиете во текот на денот, колку гардероба ви треба. И тоа, мислам, паметните, интелигентните системи може да го израчунаат. И вас ве сведуваат тотално на бројка. Бидејќи некој може од другата страна и да ви провери колку време сте на интернет и на која страница сте, каде сте ја употребиле кредитната картичка, значи целосно конфигурирање може да ве пресметат апсолутно. Друго е што се праќаат и подсвесните пораки кои што исто така може да имаат свој ефект. Така, токму затоа и реков, ограничувањето на слободата ни се сервира како доаѓање на нови слободи од целата таа плејада на избори и можности кои што ги имаме преку новите технологии, информацијата која што е сте повеќе достапна, квантумот на информации со кои секој поединец може да располага, повторно изборот останува веројатно на нас. Веројатно повторно е прашање на
лична одлука. Да, наравно. Јас, например, сум многу благодарна за тој новиот начин за интернет како еден нов инструмент со кој се користам, бидејќи све ми е на располагање. Меѓутоа, прашање е што правиме со тие информации. Исто како што ми е мене на располагање, така е на располагање на било кој друг човек, различито ќе го користиме, не? И мислам дека е прашање на индивидуалната свесност на луѓето и како селективноста која што секој човек поединечно како ја го носи. користа тоа. Мислам дека најбитната работа е човекот да има значи допир со реалноста во која живее. Тој допир со реалноста ќе ве профилира, ќе ви каже дека ова не ви се свиѓа, ова ви се свиѓа, ова во општеството ваше ви се допаѓа, ова во вашето општество не ви се допаѓа. Така. Сакате ова да смените, сакате она да смените. Се е прашање на допир, вашиот допир со реалноста. Вашето доживување на работите кои што ве обкружуваат. И онда користејќи ги информациите кои што го имате, многу лесно доаѓате до вашите идеи како што сакате ова е да многу правите. лесно кога се збори од позиција на веќе изградена личност, човек кој што има своји критериуми, кој што има свој филтер на пропусливост на одредени информации, но она што го спомна Филип навистина има голема поента и веројатно отвара уште многу прашања. Можноста на сервирање на различен тип информации, релевантноста на истите и користењето на новите технологии како нови медиуми за продирање на различни идеологии, но тука веќе зборуваме нели од аспект на пропаганда и агитација. Одим овде со снимен материјал, со еден млад наш архитект разговара во точка. Станува збор за човек кој што всушност е организатор на Форум Скопје 2009. Тој е докторант во Виена, работи на темата урбанистичкиот дискурс на архитектурата во Скопје и деновиве во Виена во едно култно арт кино имаше премиера на неговиот филм со наслов Име без град, што беше всушност негова магистарска работа на тема за Скопје. Зборуваме за субкултура, па потоа ќе начнеме и таа тема во студиото на Пулс со моите гости Николина Кујача и Филип Петровски. Одиме со разговорот со архитектот Иван Мирковски. Што станува со архитектониката на Скопје, што станува со социологијата на Скопје, значи зборам како град, како систем, значи не зборувам како куп згради или друштва различни или партиски поделени луѓе, значи зборам како архитектоника еден град. Потребно им било време и во Лондон да направат физички град од источен Лондон, кој што претходно било ништо, денеска важи за еден најголемите физички делови на Лондон. Или па било потребно време да падне Берлинскиот зид, па за денеска источен Берлин биде манговски дел на градот, каде што целата субкултура го движи градот и го прави системот да биде таков како што е. Кои се тие простори, кои се тие места во Скопје кои што дишат во духот на урбаната субкултурна вредност на еден млад човек? Знаеш како го гледам Скопје како оние слагалици нешто се 3D ги знаеш, кога цело е хаос и треба да се загледаш у некоја точка, не знам, 60 секунди или не знам како тоа го напишале тие што правеле слагалицава и после да затвориш очи пак да видиш и после ти излегува некоја форма, така? Така го гледам градов. Значи градов многу има во себе, ги има и тие простори каде што целата таа субкултура уствари кај нас и функционира многу добро. Највише би ги издвоил просториите, мислам по мене, многу ми се драги, некам да идам со клишето Дебар Мало и Кружен тек и така натаму, се е тоа убаво и тоа е стварно добар простор, али има и други градови, други места, критериуми во градот кои што мене ми се допаѓаат. Као на пример празните простори измеѓу градскиот зид. Значи сега сме во точка, тука има некој си као мала пијаца, некоја која што тотално игнорирана и заборавена од луѓето. Понатаму ако продолжиме да го скокнеме овој блок на згради, таму се отвара уште еден огромен као плоштад, мислам, тој е голем колку плоштад Македонија, малтене. Такви простори во Скопје, кои што се заборавени, ми се мене стварно многу драги и многу често се шетам као блесав низ Скопје понекогаш, така сам, без некаква цел да одам некаде, само за да ги доживам тие простори и да ги видам како функционираат и како дишат. Дали се чувствува ли здивот на субкултурата од тие простори? Функционираат? Па или се умртвени? Тие простори не постојат, значи тие можам да ги наречам не простори, затоа што тие се постојат физички, а никој не ги приметува. Значи ние сме навикнати, нашите сетила се отупени скроз, да го гледаме градот преку некакви други очи и тотално